15. март 2013. година, почитувани гледачи, добра вечер. Термин за вестите на КТВ телевизија. Се поплочува дел од тротуарскиот простор во централното градско подрачје на Кавадарци. Интензивно се работи во првата фаза. Се поплочува оштетениот тротуарски простор низ централното градско подрачје. Ова е прва фаза од ваквиот зафат на кој деновиве интензивно се работи, а со втората фаза ќе се докомплетира сликата на нови неоштетени тротуари во Кавадарци, најавува градоначалникот Александар Панов. Ова се дел од нашите дела. Денес сме на улица Илиндеска, односно на реконструкција на делот тротуарот, кој што беше навистина во многу руинирана состојба. Требаше овој дел да го завршиме минатата година, меѓутоа успеавме само едниот дел од тротуарот. Денес еве со радост гледам дека го способив, ја способивме и оваа страна на Илиндеска, со тоа што завршуваме со овие крупни потези каде што имаме најголема фреквенција на граѓаните на општина Кавадарци. Меѓутоа интервениравме и на други позиции кои што сепак сите не можат да ги видат, како што е Миле Вачков, Браќа Џунови, во новиот центар на Едвард Кардеј и на други позиции во градот каде што сепак фреквенцијата на луѓето е многу голема. И токму заради неможноста да непречено се одвива движењето на луѓите пред се на старите луѓе, решивме да интервенираме вака и да ја изразиме нашата љубов спрема повозрастните за да не си ги кршат нозите. Доктор Јован Гурев, специјалист по ургентна медицина, денеска реагираше поради намалувањето на надоместокот од Фондот за здравствено осигурување по основ за надминат лимит на издадени рецепти. Од неговата ординација по овој основ се одбиени околу 2000 евра за 2012 година. Околу 2000 евра за 2012 година му биле одбиени од Фондот за здравствено осигурување по основ на надминат лимит на издадени рецепти на доктор Јован Гурев, специјалист по ургентна медицина, собственик на приватната здравствена установа Медикус од Кавадарци. Тој денеска за ова јавно реагираше и запраша дали е во ред матичните лекари да им ги плаќаат лековите на пациентите кога еднаш и тие сами си ги купувале. На денешен ден ни извршија исплата за декември месец 2012 година со намалување конкретно на мојата амбуланта сума во вредност од 95.665 денари и тоа за 9 месеца или со други зборови 1600 евра, односно за цела година 2.000 евра на име пишува тука. Сторнирањето е извршено поради надминат лимит за рецепти за второ, трето, четврто тромесечие во износ од 95.665 денари. Е, па сега, да се прашаме вака. Прво, дали ова коректно да јас, односно моите матични лекари, да им ги купуваат лековите на пациентите? Каде се случило тоа мајстор, механичар, да му купи ламела, да кажем, или менјач на муштеријата? Ова е небулоза. Кој ова го изнесе овако нешто? Ако уопште некој треба да си плати за надминати рецепти, земи тоа си пациентот, а не лекар. Зошто лекар? Од каде ова потекнува? Не знам. Меѓутоа, знам што е целата. Целата е да имаме бесплатно здравство, да гласаме ние. Не ли е греф да лекарот мене ми плаќа лекарства, кога јас веќе си имам платено? Треба самите пациенти да одат во фондот, тие да се организират да решат зошто ние да му бидеме должен да решиме на доктор Гурев, зошто должен на доктор Петров, кога ние си имаме уредно платење. От сега овака излегуват дека они се должници кај нас, мене ме должен за тоа што јас му ги купувам нему рецептите. Со овој проблем се соочувале сите матични лекари, но не сакале јавно да проговорат, тврди доктор Јован Гурев, бидејќи се плашеле од контроли и притисоци. Со овој проблем се соочуваат сите матични лекари, значи во просек околу 800 евра од матичен лекар. Бидејќи во Македонија има 1500 матични лекари, тоа значи дека Фондот за здравствено осигурување украде од матичните лекари 1.200.000 до 1.300.000 евра. Еве контактирав денеска со повеќе односно колеги. Сите се исплашени. Во цела Македонија владе страв страшен да не дојде контрола, нумо нешто што му направат.
Според доктор Јован Гурев, правата и интересите на лекарите не биле соодветно застапувани во лекарската комора и пред надлежните институции, бидејќи представниците на лекарската комора од Кавадарци давале лажна слика за реалните проблеми на лекарите. Локални избори и активности на кандидатите за градоначалници и советници во советите на општините во Тиквешијата. Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН е Александар Панов и кандидатите за советници во Кавадаречкиот совет синоќа имаа средба со граѓаните на урбаните заедници Кула и Слога. Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН Александар Панов со пратеничката Весна Пемова и кандидатите од листата за советници предводена од Горица Пеливанова Вилхелм пред присутните на собирите ги подсетија граѓаните на делата остварени во претходниот мандат, а ја презентира и програмата со која од граѓаните на 24 март ја бараат довербата за нов мандат за раководење со општина Кавадарци. Александар Панов, зборувајќи пред граѓаните, нагласи дека најголемата придобивка од новиот кеј шеталиште кој пред 4 години беше мртов проект, но благодарение на неговата упорност и добрата воја на Европската Унија, истиот стана реалност. Сега тој е катче каде може да се ужива и рекреира. Им кажа дека на овој потек беше извршена целосна реконструкција на руинираниот колекторски систем, кој придонесе водата во речното корито да биде чиста и во неа повторно да се врати животот. Панов зборуваше и за капиталните објекти реализирани во овој мандат, подсетувајќи на новиот градски плоштад, проширениот и реконструиран локален пат Кавадарци село Ресава, а информираше дека најдоцна до мај годинава и рестрикциите во системот за водоснабдување ќе бидат историја. Токму ова последното дело покрај стотиците видливи остварени во изминатите години се поводот вечерва пред вас да стојам без нималку срам и да побарам на 24 март да гласате за кандидатот подреден број 19 Александар Панов, со што ќе овозможите втор градоначалнички мандат, за да можам да продолжам со нови дела, а за подобро Кавадарци, рече Панов. На средбата беа представени кандидатите за советници од листата на ВМРО-ДПМН и коалицијата за која носител е Горица Пеливанова. И таа ги повика граѓаните на 24 март да се одлучат за советничката листа на ВМРО-ДПМН. Кандидатот за градоначалник на општина Росоман од редовите на ВМРО-ДПМН е Стојан Челазов и кандидатите за советници на средба со жителите на Дебриште и Камендол. Кандидатот за градоначалник на општина Росоман од редовите на ВМРО-ДПМН е Стојан Челазов. Кандидатите за советници и носителот на листата Маријан Чопенчев реализираа средба со жителите на селото Дебриште и село Камендол. Лазов ги подсети граѓаните на реализираните проекти во изминатите 4 години, но пред граѓаните ја представи и програмата за периодот 2013-2017 година, во која подеднакво се офатени приоритетите од образованието, културата, комунални изградби и се останато според Лазов со значење за Дебриште и Камендол. Носителот на листата Маријан Чопенчев ги повика граѓаните да излезат на 24 март и да го дадат својот глас за реден број 19 кандидат за градоначалник Стојан Челазов и за реден број 4 за листата на совет на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Пренесуваме пресконференција на Народно движење за Македонија. Почитувани со граѓани, имате момент да гласате за нов политички субјект, за нова политичка партија на македонските простори. Тоа е Народното движење за Македонија. Гласајте за реден број 11 на советничката листа за Кавадарци, затоа што ние знаеме како. Ние знаеме како да го направиме поубаво и помодерно Кавадарци. Така да, како прво, сакаме да ја подобриме инфраструктурата на градот, патната мрежа и директно Кавадарци да излегува на автопатот Е-75, да имаме директен пристап до нашата општина. Ние знаеме како да го решиме проблемот со паркинг просторот. Ке изградиме катна гаража врз коритото на реката Луда Мара и ќе воведеме зонско паркирање во централното градско подрачје на општината. Како трето, сакаме да подобриме стопанството и тоа во селските подрачја да се изгради и да изградиме нова фабрика за полнење на вода и фабрика за производство на млеко и млечни производи.
Сакаме да ја подобриме исто така хортикултурата во градот. На времето град Кавадарци имаше три појаса на дрвореди кои беа бели дробови за градот. Сега тоа веќе го нема. Ние сакаме тоа да го обновиме и да направиме паркови и зеленила во сите местни заедници во општина Кавадарци. Затоа гласајте за реден број 11, гласајте за Народно движење на Македонија. Со тоа гласате за народот, гласате за самите себе. Почитувани граѓани, синоѓаме пред локалните избори кои што се одржуваат во можеби најголемата политичка криза од осумствувањето на државата. Ако претходните локални избори беа некаков тест за демократијата, овие избори, за жал, ја покажаа немоќта на македонската политика да ги извршува своите основни природни функции. Во еден таков изборен амбиент, ние како Народно движење за Македонија ќе учествуваме на овие локални избори со 27 листи на кандидати за советници и 11 листи на кандидати за градоначалници. Како партија од народот, за народот и со народот, ние овие избори ги гледаме како шанса за демократијата, односно овие избори треба да го возврат тој позитивен пресврт во развојот на македонската држава. Ние сме длабоко убедени дека Македонија има потреба од нов политички избор и затоа нашата желба да учествуваме на овие локални избори. Овие локални избори граѓаните треба да гласат за себе, за својата општина, за доброто на Македонија. Исто така ги повикуваме да ги подржат кандидатите на Народно движење за Македонија кои што на овие избори ќе бидат под број 11. За овој регион ние ќе настапиме во општина Росоман со листа на кандидати за советници и листа на кандидат за градоначалник. За општина Кавадарци со листа на кандидати за советници и за општина Неготино со листа на кандидати за советници и со листа на кандидат за градоначалници. Сите наши кандидати на гласачкото ливче ќе бидат под број 11. Сметаме дека Македонија има потреба од нов политички избор и затоа сметаме дека граѓаните овој пат ќе го направат вистинскиот избор. Знаеме како да ја направиме општина Росоман подобро и попристојно место за живење. Општина каде што ќе се почитуваат потребите на жителите на општина Росоман. Општина каде што ќе се почитува демократијата и слободата на говорот. Имаме визија. Не ни недостасува знаење. Ќе го искористиме нашето знаење и знаењето на интелектуалниот потенцијал на жителите на општина Росоман за да ја постигнеме целта. Ќе формираме дневен приемен информативен центар каде интелектуалците од општина Росоман најпрво како волонтери ќе го покажат својот интелектуален потенцијал за потоа во целост бидат ставени во служба на општина Росоман. Интелектуалците ќе доловуваат можности каде преку проекти ќе се учествува на конкурси се со цел за доброто на граѓаните. Во целост ќе бидат офатени барањата и потребите на граѓаните преку формата на непосредно учество на граѓаните во одлучувањето во општината, односно преку облиците на извршување на надлежностите, како што се граѓанската иницијатива, собир на граѓани, представки и предлози, јавни трибини и анкети. Овие облици на непосредно учество на граѓаните во одлучувањето во изминатите 4 години не беше пракса и одлучувањето во општината се базираше врз индивидуално размислување и одлучување само на една личност. Носителот на независната листа на советници Ѓорги Бебеджаков синоќа се сретна со жители на селото Шивец. Носителот на независна советничка листа Ѓорги Бебеджаков синоќа се сретна со жители на селото Шивец, на кои им ја презентира програмата со која настапуваат на локалните избори под реден број 55. Да го вратиме достоинството на лозаро производителот и земјоделецот, им рече тој, наведувајќи уште многу други проекти наведени во програмата за кои ќе се залагаат идните советници од нивната советничка листа. Повод за моето фигурија во политиката беше сите овие случувања што случуваат околу нас и начинот на кој до сега функционира Општина Кавадарци и Совет на Општина Кавадарци. Гледам дека фала доста работи, каде што мислам дека со новиот Совет и нов начин на работа, дека можеме да смениме нешто, бидејќи до сегашната работа на Советот ја гледав како работа која, покри тоа што се грижише за Општината, доста малко нешто направи за градот и општината, малку да испаднеме надвор да се замешаме во светот, затоа што и сите тие протоколарни средби што
дело советниците оде по овој испртимени градови, беа само на еден начин седење, јадење, пиење и на краја ти што ни не видовме од тие состаноци. Кај мене целта е да што повеќе јас, моите врски, моите патувања во мојот бизнес го брзам и Хавадарци, така да донесеме повеќе инвеститори, повеќе луѓе што можат да има некој фајде од сето тоа патување. Во мојата програма вие можете да видите дека покрај некој дел од Хавадарци, мојата програма најмногу фаќа и дел од земјоделието, мислам дека жителите оде на Шивец и тоа најмногу ги тишни видејќи претежно е земјоделско село и мислам дека со тука, колко што знам, претежно грозги има најмногу и тоа е дел од тоа што јас можам да зборувам околу грозгијето, бидејќи ние у текот на овие 9 години, колко што сме присути во Хавадарци и Неготино, ние доста грозги откупихме овде. Бехме собственици на една голема винарија по Вардарије, винарија која беше доста продолжена. На крајот ја санирахме таа винарија, сега добро работи, ние се заминахме, отидохме во Штип, по старата винарија што имахме. И сега откупуваме грозје 4-5 години, каде што редовно се исплаќаме. Она што сме обетиле, редовно го исполнуваме. И мислам дека и понатаму на тој начин ќе работиме. Целта ни е исто така во овој дел од Шивец да поставиме исто така една вага, бидејќи мислам дека тука се работи негде 3 милиона килограми грозје има во овој крај. И има доста добро грозје и една вага во овој регион да ставиме како би по-добро вие функционирале, да не се мачите, бидејќи не знаете вие кога ќе дојде тој дел ден кога ќе се бере грозјето, најмногу мака вие каде да го носиме. Пресконференција на Слободан Коцев од Демиркапија најави напуштање на дом и трансфер во Народно движење за Македонија. Сакам да ја информирам јавноста од Општина Демиркапија, дека јас лицето Слободан Коцев, председател на Општинска организација на Домот Демиркапија, координатор известен период на изборна единица 4 на дом, а во моментот заменик координатор на изборна единица 4 од дом, и потоа советник во Општина Демиркапија, председател на Комисијата за еднакви можности, председател на Комисијата за антидискриминација и председател на Комисијата за земјоделие. Од денеска преминувам во Народно движење за Македонија, бидејќи моите идеи се совпаѓаат со оваа партија. На локално ниво во меѓукоалиционен договор помеѓу Народно движење за Македонија и ВМРО-ДПМНЕ на со коалиционите партнери, ќе го поддржиме кандидатот за градоначалник господинот Трајче Димитриев и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за Општина Демиркапија. И повикувам сите членови и симпатизери на новоформираниот огранок на Општинска организација за Народно движење за Македонија да гласаат за кандидатот за градоначалник на Општина Демиркапија господинот Трајче Димитриев и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија, затоа што нашите ставови се совпаѓаат со ставовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Однапред ви благодарам, се надеваме на победа. Толку со изборната хроника и активностите на кандидатите за градоначалници и советници, продолжуваме со останатите содржини. Денеска во Демиркапија започнаа обуките за тренинг центарот. Денес во Демиркапија започна реализацијата на втората фаза од проектот за изградба на едукативен тренинг центар за туризам. Градоначалникот на Демиркапија Трајче Димитриев рече дека присуството на голем број на млади луѓе од Демиркапија на овие обуки покажува дека се на прав пат и дека со нивна помош и учество на локалното население Демиркапија ќе биде барана и посакувана туристичка дестинација. Еден нашата желба на Општина Демиркапија и развојот што ние го зацртавме уште на почетокот на мандатот беше развојот во туризмот, бидејќи Демиркапија има голем, да кажем, потенцијал за развојот на тој туризам. Затоа и почнавме ние во почетокот уште со формирање на музеот на виното и археолошкиот музеј, бидејќи Демиркапија изобилува со тоа културно, да кажеме, историско минато.
располага негде со 85-6 локалитети кои што не се откриени. Рачуваме дека се тоа што ќе се открие, нели, со тие локалитети, дека сите тие артефакти ќе бидат во музеот, али видовме дека и со самото отварање на музеот Владимир Капија на виното единствено, нели, Балканот или што ја знам пошироко кинас, имаме голем број туристи, како од нашата република, али минатата година некаде имавме странски туристи, некаде околу 5000 туристи што дојдеа да го посетат нашиот музеј, и тоа така не заинтересира да повеќе да се развиеме, да нешто допринесеме за туризмот. И тука веќе е проектот Ценец, меѓугранична соработка со Грција, каде што ете сега се праве објектот, каде што овдека ќе имаме, нели, едукација на сите тие работници што сака да се обучуваат за туризмот. Ние имаме голем, ви реков, потенцијал за развој на туризмот. Тука се, нели, Димеркапијската клисура, тука се Димеркапија изобилува со вода, реки, пештери, каде што имаме голем број на... Ова е почеток. Ова е почеток за нешто да инвестираме во туризмот. И планираме да многу наши соселани или димеркапици да се развиваат во тој правец, да можат да некој начин да инвестираат и на некој начин и да ни помогнат со вработувањето, да сами себе се вработуваат. Значи очекуваме многу од туризмот, очекуваме многу странски туристи да не посетат и да имаме бенефит од целата работа. По завршетокот на првиот циклус обуки на Ценет, проектот финансиран од ДЕУ, во соработка со Стопанската комора на Флорина, ќе се работи на обука на локалното население како полесно да стигне до средствата од ИПАРД програмата. Средствата што владата на Република Македонија ги има наменето за развој на туризмот, како и помош на сите оние што сакаат да инвестираат во општината. Професор доктор Сашо Коруновски рече дека е голема чест за една општина да успее да добие еден ваков проект кој ветува убава туристичка понуда. Честитки на општината што успеала во една силна конкуренција да ја победи, можам да кажам, помеѓу сите тие кандидати да добие еден проект. Тоа зборува за капацитетите кои што веќе ги посетуваат и поседуваат. Она што е важно, само една активност внесена, еден музеј, веќе ја зголемува понудата. Утре уште пет такви или слични или други активности, веќе ќе ја збогатат. Ете зошто туристите ќе застанат. Ако нема што да им понудите, зошто би застанале? Предноста е дека тие се многу блиско. Само треба да им вниманието да им го свртите и да кажете дека тука има едно место кое што е изворедно и кое што е особено. И ќе добиете едно необично искуство и тие ќе застанат. Тие ќе застанат, нивната желба да научат, не сите, но ако 5 милиони поминуваат, неколку проценти од нив да ги успеете да ги завртите и да застанат, веќе е нешто што ќе го потикне развојот. Оно што на нашите слушатели ќе им понудиме, тоа е како нивните разнородни досегашни кариери понатаму да ги имплементираат со вредности и со бизнеси во туризмот. Многу е погрешен почетокот кога секој мисли, а ја знам што е тоа туризам и ќе почнам да го практикувам. Тогаш доаѓа до грешни заклучоци. Значи, основата е да се покаже што е тоа туризмот, колку е сложен и што е потребно за успех во таквиот цел еден систем. Значи, воопшто не се едноставни, но не се и нешто што не може да се научи и не може да се биде дел од таквиот процес. Добро е дека трендот на културата, на природното наследство со кое што изворедно изобилува оваа општина, го има. Тој потенцијал само треба се стави во функција на туризмот. Ние се трудиме на нашите обуки да тоа го направиме на еден практичен и прифатлив начин за нив. Но ќе кажам исто дека овие модули се дизајнирани во согласност со законите на Република Македонија за неформално образование. Утре тие ќе добијат кредити кои што во зависност од сите оние параметри дури ќе можат и на високошколските образовани институции да ги претворат. Значи ние како факултети секогаш даваме можност да се заработат кредити како на запад некаде на страна. Центарот ќе биде тоа. Дел од она неформално, условно речено формално образование. Некој сака летово да работи тука, да земи една обука, таа ќе му биде признаена во системот. Затоа што така се дизајнирани модулите да се компатибилни со најофицијален систем на учење.
Во рамките на проектот предвидени се за 100 лица 10 бесплатни обуки каде ќе ги прошират своите знаења за начинот на кој би почнале собствен бизнес, подготвување и послужување на храната и пелаците, како и други видови на домашни производи. Македонците се повеќе живеат со парите кои што ги праќаат нашите од диаспората, покажуваат резултатите од едно истражување. Последната анализа на домашните и странски професори покажала дека секој пети граѓанин на Македонија добива по 2000 евра парична помош на годишно ниво од своји роднини кои се селени во европските земји. Таквите финанси биле од значителна помош за да се амортизира економската криза, која ја зафати и Македонија. Истражувањето кое е направено од страна на Универзитетот American College покажува дека во периодот на рецесија процентот на семејствата кои добиваат финансиски средства од странство пораснал од 16 на 21. Вакви финанси од страна најмногу добиваат жителите на руралните средини и од етнички аспект повеќе албански семејства. Просечната вредност на овие трансфери се движи од 1990 до 2070 евра на годишно ниво. Анализата исто така покажала дека ваквите трансфери влијаат позитивно и предонесуваат за намалување на сиромаштијата. Со дополнителниот прилив на средства од страна се зголемуваат можностите на граѓаните за започнување на собствен мини бизнис. Политичарите треба да посветуваат се поголемо внимание во однос на политиките кои ги водат. Во случај на евентуален пат на трансферите, сиромаштијата би почнала да владее, а со тоа би се зголемила и нееднаквоста меѓу граѓаните. Според направените истражувања надвор од родното место, работат 3% од вкупната светска популација. Сумите кои што се исплакиат во родните земји од година во година растат, поминатата година во земјите со понизок економски удар, приватните трансфери надминале сума од над 400 милиарди долари. Советот на Општина Неготино на последната седница усвои правилник за значењето на одржувањето на форумите на заедниците. Советот на Општина Неготино на последната седница го усвои правилникот со кој се уредува свикувањето, начинот на работа, одлучувањето и други прашања од значење за одржувањето на форумите на заедницата, како форма на јавно учество на сите граѓани во локалната заедница по прашања од надлежност на локалната самоуправа. Форумите, како што стои во правилникот, се организираат заради јавно расправање или постигнување согласност во јавноста за предложените приоритети. Документи се стратешки локален развој, се јавни дебати за проблемите и утврдување решенија и приоритети, како и за предлагање избор на проекти од интерес на заедницата што финансиски ќе бидат подржани од општината, или пак од заинтересирани правни и физички лица кои се подготвени материјално да ја подржат форумската програма и општинските проекти. Инаку предлог проектот за управување со отпадот во руралните средини во општина Неготино, граѓаните во ноември лани го изгласаа како приоритети на петата поред форумска сесија од програмата Форуми на заедниците. Во наредниот период се имплементира проектот, а резултатите се сумираат на последната шеста сесија. Сумата за реализација на овој проект во износ од 2,4 милиони динари ја обезбеди Швајцарската агенција за развој и соработка, а со исто толку пари во финансирањето учествува и локална самоуправа Неготино. Нашиот дописник јавува за комунална изградба во општина Демиркапија. Селската населба Корешница со Обштинскиот центар Демир Капија од поодамна е поврзана со асфалтираниот регионален пат. Жителите од споменатата населба од пред неколку години посакуваа да бидат асфалтирани и нивните улици. Имено деновиве, работниците на градежното предпријатие Гранит, второто градилиште во Неготино, со својата расположлива механизација, ги завршија градежните работи на улица во село Корешница. Се изврши реконструкција и асфалтирање на улицата во должина од 900 метри. Со реконструкцијата се изврши проширување на постоечката улица од 3,5 на 6 метри, од кој 4 метри широчина е асфалтна лента, а од двете страни на улицата има банкини со широчина од по 1 метар. При асфалтирањето се поставија 4 премини за поставување комунална инфраструктура, а се изврши и продолжување на постоечкиот пропуст со изработка на влезни и излезни делови преку реката. Покрај асфалтирањето на улицата се изврши асфалтирање на спортски терен по потрашното училиште во оваа село. Асфалтирано е игралиште со димензии 18 метри на 36 метри, со што ќе им се овозможи на младите жители на ова населено место да можат да спортуваат и правилно да се развиваат.
Денес кршеновите на аматерскиот театар Рацо Ѓорчев од Неготино гостуваа во Валандово, информира директорката на Домот на културата Миријана Јованова. Денес членовите на аматерскиот театар Рацо Ѓорчев од Неготино гостуваат во Валандово со представата Сомнително лице во режија на Павле Трпков. Во понеделник и вторник имаат манифестација денови на домови и центри за култура на Република Македонија. Во понеделник во 20 часот е свеченото отварање на манифестацијата, а во вторник во 12 часот ќе има културно-уметничка програма на плоштадот во Неготино, информира денес директорот на Домот на културата Ацо Ѓорчев од Неготино Миријана Јованова. Таа нагласува дека како културна институција продолжуваат со редовните активности на културен план, се со единствена цел културно збогатување на секојдневието на неготинчани и будењето на свеста за култура кај секој од нас. Постојано се зголемува, вели Јованова, бројот на културни активности и ние сме задоволни што неготинчани се помасовно присуствуваат на културните настани кои ги организираме како културен дом. Денеска се извлечени двојките за четвртфиналето од Лигата на шампионите. Бајерн Мюнхен за противник во четвртфиналето ја доби старата дама Ювентус. Овој надпревар е дуел помеѓу два гиганти, каде што се очекува голема неизвестност околу победникот. Доста интересно надпреварување се очекува и меѓу ПСЖ и Барселона. Французите на домашен терен ќе ги дочекаат каталонците, кои на последниот надпревар со брилијантна игра го демолираа Милан. Кралскиот клуб Реал Мадрид го доби речиси најлесниот противник на оваа ждребка. Кралевите ќе се соочат со Галатасарај, кој досега демонстрираше фантастична игра и го елиминираше германскиот Шалке. Шпанската сензација Малага е големо изненадување во четвртфиналното натпреварување. Малага на домашен терен ќе го пречека германскиот тим на Борусија Дортмунд. Германците во досегашните надпревари беа убедливи и одлично сврзаната тимска игра беше пресудна за надпреварување во четвртфинале. Во Европската лига на надпреварување синоќа се одиграа неколку надпревари. Челзи на домашен терен ја пречека Стеауа и со убедлив триумф од 3-1 ја анулираше предноста на романците од 1-0 од предходниот надпревар. Англискиот Ньюкасл со гол во судиското продолжение го елиминираше рускиот тим на Анжи. Првиот дуел помеѓу овие два тима заврши без голови. Бенфика на гостински терен во Франција го совлада Бордо со вкупен резултат од 3-2. Лацио на свој терен само го потврди пласманот од четвртфиналето од Лига Европа. Италијаните го победија Штутгарт со резултат од 3-1. Турскиот Фенербахче имаше за нијанса полесна задача. Турците одиграа нерешено со екипата на Ползен од Чешка. Овој резултат им одговара бидејќи во првото надпреварување во Чешка забележаа победа од 1-0. Времето утре умерено облачно и студено, ќе дува умерен северен ветер, температура од 1 до 8 степени. Толку во вестите на КТВ, имајте убави моменти со нашата програма.